Може, бе, може, како не може. И он реклама ќе ти пуштиме, разбираш? Може, може, обавезно. Реал, реал човек, јаки се. Абе, а кажи ми сега, ги знаеш ли Маги и Ники Тодорова? Да, обавезно. Да. Да. Па, Чекај, ти си од Струмица, они се од Радовиш. Да, бе, блиску сте вие. Значи, јас на Маги влезех во лајв на TikTok и пишах порака, разбираш? Ќе ти кажувам после за нив, Коле. И пишах за такво, как се вика, за фолов и вика одма. И ти даде ли? Да, одма. Кој тоа? Чекај, извини, тука ми зборува. Маги или Ники? Маги, мислам оти беше. Леле, еве Маги. Маги беше, Маги. Абе, а го знаеш ли Иван од Либеро Бенд? Не. Не, како бе не го знаеш, бе? Чека, каде напишам Лидеро Бенд? Либеро, Либеро, на Антони Гиговска, дечко шо и Антони Гиговска, знаеш ли? Лидеро Бенд. Значи, Лидеро Бенд испаднаток музичари. Да, бе, па бенд. Чекај. Бенд ли испадна? Да, да. Либеро. Да. Е, па Иван, пеачот. Не го знаеш ли? Не. Е, па еве те гледа сега и од Лидеро Бенд. И ќе се запознаете, да разбираш. Да, да, може. Леле, леле, порано Иван на студентски у Штип шо сме правеле. Шо? Секој ли знае Либеро кој иде да пеат у среда? Да не сте правеле некои тепачки, да не сте правеле? Не, бе, тепачки, таман работа, тепачки. Ние сме мирни деца, ние само си пиеме. Вигор водка. Не, бе, не беше. Таква дома пиевме, ти текнува. Кога ќе и за Струмица? Среда у Мистик, верно е, среда у Мистик. А дали дават пари од TikTok или лажат? Дали дават пари од TikTok? Да. Па видим, ја кафаната си ја купив со парите од TikTok. А дали стварно пуштат или се заебават? Викат на Балканот не зимвал никој. Антонија Гиговска, поздрав, еве и Антонија женска му нива влезе. Е, а Мија зима ли, Мија Тодорова? Мија Тодорова? Да, да, она дали зима? Она кола си купи од парите од TikTok. А по колку зима на отприлика? Па не знам по колку, ама за кола имаше. Собра. Оти, како да ти кажам сега, на 10.000 прегледа ти со 100 евра можеш. Абе, ти не си давај отказ на работа. Снимај си, ама не чекај на тие пари од TikTok. Не знам, бе, не знам колку дава. Јас имам менаџер, тато ми е менаџер и он гледа таму колку пари зимам. Само знам дека ми рече, еве, кафаната ти е од парите од TikTok. И да пазиш. И друго не знам шо како. И да пазиш, и да пазиш, вика. И да пазиш што, и вика татко ти, на пример, и да пазиш што правиш. Да, и тато обавезно ми вика да пазиш што правиш. Особено кога ми го гледа TikTokот, му се плаче и ми вика да пазиш што правиш. Да пазиш што правиш. Ама гледа уствари колку пари му носам. Аха. И јас заради тоа не ми прави некои многу, нели, проблеми. А дали сите му ги даваш на него? Не, он сите не ми ги дава мене. Значи, на неговата картичка стигат парите? Па така речено, да. Така речено, да. Е, нели можеше на тебе да ти стигат, чак? Па не може, немам 20 на година. И колку имаш сега? Ми 20. Е, јас имам 22. Е, па ти ќе можеш, сигурно. Абе, чекај, нешто сакам да те прашам. Абе, ја знаеш ли мојата песна од TikTok? Е, како се вика, не знам. Е, како не ја знаеш, само да си знаете пред мене, не, нема име. А, га знам, га знам. Ау, пред време, леле, леле. Ја не ја знам, уствари. А? Чекај. Како е? Ти текнува ли како беше? Знаеш ли дека има, на сите да ви кажам, со тој саунд се снимени скоро 800 видеа, има над милион views на TikTok. Да, да, ама и јас га направих таа песна. И ти ли ја објави таа песна? Да, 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 обавезно. Да, ај пеа, знаеш ли да пееш да слушнеме? Е, на памет не го знам. Не ти текна како беше, па пушти ја. Не, не, не. Слушнеме и ќе ја пееш. Не, не можам да пеем нешто. Не, Грлото да не те боли. Имам протези во устата и Што? Има протези имам. Протези? Да. Добро. Затоа не можам. Пиши во коментари што има устата. И? Абе, не да пишете коментари, ме гледа таквото, мојот човек. Кој? Чекај, бе, не се расипа лајвот. Менаџерот, менаџерот. Менаџерот те гледа ли? Да. Така треба. Абе, ама немој тебе менаџерот да ти ги зима парите ко мене што ми ги зима. Да, значи, работа, ајде да си направиме муабета, не мора да говориме толку многу. А? Ќе се оправиме, ќе се оправиме, само полечко. Да, бе, така си. Друго што ќе кажеш ти? Ами ја малку на лајв и после ќе си легнеме. Многу рано, бе, нели е? Не, дока е 3 сата може ќе седам. Викаш седиш до толку касно? Да, секој ден. И јас седам и после на сабајле не можам да станам, многу ми е проблем. Легнувам во 4, заспивам во 5, станувам во 3 вечер. Ех си, бе. Дек ми избега сега. Интернет ти кочи изгледа. Кочи интернето изгледа кај тебе. Ау.